Кој ќе ти верува, ништо не исполнува, ние гледаме. Сега гледа законски измени и во транспорт, и за овие лиценциве за граѓевинство, секој 6 месеци ревизија. Па човече, кога луѓе што возат, еве во сообраќај, знаете зошто има колку толку ред? Јас не сум знал, ние кола регистрираме еднаш годишно, така. Транспортериве, овие со камионите, со автобусите на 6 месеци имаат технички преглед. Ама па таму имаме еден друг проблем. Таму имаме проблем што возниот парк е толку лош, толку стар, што очигледно ќе мораме и таму законски измери да направиме. Од друга страна, државата па ќе треба, еве, ком пратеник во собрание се обреќам, дај за камиони, за автобуси, за било што, тоа не е индустрија што ние имаме во Македонија, добро имаме ванхул, нели, за автобуси, но на крајот на кришта, дај нека се ослободат од даноци, дај некако банките нека им дадат кредитирање, па доста е човечени из Македонија кои идеш возат автобуси по 30, по 40 години стари, дај нека купат нови, еве банките нека им дадат отстапка, државата, ако е некој автобус 130.000 евра, претпоставам данокот е 230.000. Еве нека се откажи државата од данок, само нека се купат нови возила. Човече, јас во странство сум одел во многу понеразвиени земји од Македонија. Нови автобуси, има нови камиони. Ние на градилиште, еве јас и ти двајца гледаме, носи половна дупчалка, некој од 76-та, пример. И од 85-та. Ги гледаш дека е старо, не е современо нешто. Да, еве државата, еве јавно, еве како иницијатива кажувам, дај во сфера и на граѓевината и на се, таа опрема што е за индустрија, дај нека се ослободи од давачки, од даноци и банките нека дадат некакви гаранции да се купи нова опрема, човече. Ние почнеме ѓубрет од Европа да го собираме. Зошто? Дај да се осовремениме. Но контролни механизми мора да има. Без контролни механизми, сето ако одиш на карта условно речено, тој да бил демек одговорен или да се грижил, не е ова капитализам, човече. Државата, поентата на државата е да биде контролен механизам. Само тоа, ништо повеќе. Значи, слободен пазар, слободна економија, секој се бори за профит, тоа е поентата на капитализмот, успешните да успеат, државата да биде заштитен механизам на системот, на малиот човек и на обесправените. Тоа е поентата на државата. Иначе би била анархија, овие големите, силните, успешните ќе отолчат народот. Така, поентата на државата и тоа е поента на демократија. Кога еден обичен човек што е социјалец, што има минимална плата, што се мачи во животот, да преку избраните луѓе во собранието, после во извршната власт, да влие некако тој да биде заштитен, да не биде репресиран од мојкниците. Тоа е поентата на современата демократија. Така, и затоа еден човек, еден глас, така. Иначе во спротивно, овие големите ќе оттолчат народот. Тоа е поентата. Така, добро, бидејќи повторно се оддалечевме од темата, зборувавме околу реформите во правосудството. Го споменавте судскиот совет, меѓутоа еве сведоци сме и дека е стопирана постапката за разрешување на републичкиот јавен обвинител Љупчо Коцевски. Зошто токму сега се стопираше оваа постапка? Дали тука има некој влијание фактор што тој ја води истрагата токму за пожарот во Кочани и еве од СДСМ само обвинуваат дека тоа било направено намерно и дека тој преку ноќ станал подобен за власта? Па видете се, како да ги скоментирам сега само, мислам, еве ако збориме веќе низ призмата на ваквите случаи, треба некој без кога ќе соопштувате некаков став во општеството, треба да имате кредибилитет тоа да го направите. СДСМ нема апсолутно никаков кредибилитет да збори ниту за расветување на ваквите случаи, бидејќи овие три случаи ги споменавме неколку пати вечерва и веќе ги повторам, модуларната клиника, Ласкарци, Турмотурус, онкологија исто така, а од аспект на правосудството доволно е само да спомнам две имења, тоа е Катица Јанева и Добрила Кацарска и мислам дека се е кажано. Од аспект на тоа, таа постапка за разрешување на јавниот обвинител ќе доведеше до одредени процедури кои што можеби ќе трајаат 2 или 3 месеци и можеше да ја загрозат или да ја закочат истрагата. Не е тоа важно во моментот. Ние сакавме да заврши оваа истрага. Видовме дека во рекорден рок, ако се сакало, можело за 12 дена да се заврши предиздржна постапка, ако се фокусираат обвинителите, ако дојдат прво 8, па 9, сега 11 обвинители да работат на некој случај и во рекордно време да се завршат случаите. Значи можело, ако се сакало. Сакаме сега оваа истрага да заврши, да се изготви обвинение, да биде предадено на судот, да почне судската постапка и понатака секако дека ќе влеземе во мерит системот, бидејќи ние сакаме и другиве скандали да се расчистат. Конкретно кажавме ние дека и овие 4 скандали кои што го обременуваат македонскиот граѓанин и македонското општество да бидат расчистени. Понатака ние имаме да не заборавиме заради тоа што ова е сега акцентна тема на општеството во претходниот период дека од страна на истражните органи како МВР, финансиската полиција и ред други стотици илјади материјали беа доставени до јавното обвинителство за постапување.
Ние видовме сега пред 4-5 дена дека беше приведен и доделен му е притвор на поранешниот директор на ЈПДП заради тоа што бил наместен тендерот за обезбедување на патарините. Такви знаете колку случаи има? Стотици. Ајде да ги расчистиме. Треба што има. Ајде да ги расчистиме за набавка на битумен. Имаш Македонија, пак тој дава 3 милиони евра за последње треба. Ете, ја ги повикувам и од опозицијата, и од ДУИ, и од СДСМ, и од Левица, ако имаат такви сознанија и одредени докази за функционери на ВМРО ДПМН, носете ги во обвинителство, обвинителството нека постапува, ама нека си ја работат. Заради тоа ние одлучивме дека во овој момент наш акцент и единствен интерес е оваа истрага да биде завршена. Тоа е она кое што не треба да го обременува македонското општество и македонските граѓани да видат дека има надеж, дека ако се сака се може, дека сите тие претходни оправдувања кои што ги имале од јавното обвинителство не држеле, дека ако се сакало се можело. Добро, дали тоа значи дека не е така како што тврдат од СДСМ, односно дека не станал подобен за власта државниот обвинител? Ние како квалификатив или терминологија и дали му се дава шанса? Еве ги споменавте и вие претходните случаи со модуларната болница, со Дурмотур, со Бесатранс, дали на овој начин му се дава шанса, најавивте реотварање на овие случаи, да се преразгледаат, па да има некаков друг излез од сите овие ситуации, дали тоа ќе значи дека може и понатаму да остане републички јавен обвинител? Еве кажете ми случај кога некогаш при промена на власт во Македонија 10 месеци некое мнозинство го оставило обвинителот кој што го избрало претходното мнозинство. Никогаш. Ние му оставивме можност на господинот Коцевски, неколку пати беше јавно замолуван. Јавно беше замолуван. Ве молиме обвинителе, ајде сработете, еве ги случаите. Сега таа терминологија како подобен не постои во нашата партија. Таа ќе оставиме за СДСМ и за ДУИ, и видовме зашто било тоа така, каде што 7 години апсолутно сите знаевме што се случува, никој не ги викаше овие моќници на било каква одговорност, дури не се исмеваа и по телевизија и уште го прават тоа. Шансата им е дадена сега. Ова е историска шанса да расчистиме со сите тие работи кои што го обременуваат македонскиот граѓани. Мора да расчистиме со тие случаи. Ако зборуваме за Дурмотурс, ајде да видиме која станица за технички преглед му потпишувала дека автобусот е технички исправен. Ајде да видиме негова. Исто сам на себе. Апсолутно. Ајде да видиме и од Ласкарци, ајде да видиме дали навистина кабелот е одговорен. Ајде да видиме зошто министерот за здравство не беше повикан на никаква одговорност за скандалот со онкологија, па ајде да ги вратиме оние видеа од собранието каде што тој доаѓаше и се исмеваше таму. Вемо, зашто правиме сега? Добро, ќе го оставите Коцевски да ги преразгледа овие случаи или како што велите разрешувањето, односно постапката за разрешување ќе продолжи веднаш по завршување на истрагата за Кочани? Со тие 11 обвинители. Паралелно да се тераат. Апсолутно. Која ќе ја заврши истрагата за овој случај, нека подготват обвинителен акт, слободно нека се фокусираат на другите случаи. Па потоа нека ги зафатат овие и ојадници случаи и докази кои што ги имаме ние на секојдневна основа. Затоа што ви укажувам дека се поднесе. Да не забораваме уште една работа. Ние со години гнијат во затвор луѓе кои се осудени за тероризам. Јас во државава знам еден куп луѓе, барем историјата покажала, кои извршиле тероризам врз државата или ставање на државата во, како вика, по позиција, знаеш за кој уставен член зборам, каде што ја довеле државата во подредена позиција, така е, и луѓе кои правеле тероризам низ годините, дојдоа луѓето за еден немил настан кој се случи пред колку веќе помина 9 години, да гнијат во затвор со максимални казни. Луѓе кај нас со убиства поминувале со 2-3 годишни, 5 годишни казни. Ние добивме да имаме луѓе кои гнијат по 13-15 години, осудени се. Поранешниот министер за командна одговорност 18 или 19 години. Само Алекс, извини што ќе те прекинам. Тоа е така заради подобните. Заради терминот подобни. Сега дозволиме една паралела да повлечам. Тие луѓе се во затвор за тероризам. И сите ние во државата ни е јасно зошто се таму и дали треба таму да бидат. Но еден од лидерите на сега иницијативата кој е следен беше во домашен притвор, па условно осуден за палење на канцеларијата на претходниот председател Иванов. На 3 месеци. И сега за што зборуваме ние? Сега луѓе во кои што гнијат во затвори за тероризам, за квалификативи за дела многу помалку отколку овој, кој што сега по 7 години се разбуди, замислете. А тој за палење на канцеларија во стамбена зграда на председател на држава 3 месеци условно. Беше во домашен притвор и 3 месеци условно. Да. Тие се тие подобните што ние ги зборуваме. Затоа ние зборуваме во оваа држава. И затоа ние сме одлучени да идеме до крај.
И тука не прифаќаме квалификативи од такви глодари како овие од странично кои што напаѓаат и кои што се секогаш тука или да угушат некој револт на граѓаните или да го обојат за да не може од тие правилните виновници да се најде вина. Тоа веќе нема да помине. Одвучени сме тоа да го носиме до крај. Бидејќи од тоа се што се случува во оваа држава, ние имаме ваков систем кој што ние не би имале проблем со системот, еве да речеме ако има некоја спора функционалност и така, сите држави имаат до некаде во некои сфери тромос систем, ете ќе правиме реформи, ќе ги обрзуваме процесите. Ние имаме сериозен проблем со систем кој што е до таа мера нефункционален што убива. Ме разбирате зашто? Закон имаме ние. Апсолутно. Европа нас вика закон има ние така. треба да се повлекуваме заради тоа што одредени вакви платеници од страна создаваат атмосфера дека нешто се прави насила или дека ние влегуваме насила да реформираме некој сектор. Помина времето кога ние ги замолувавме. Ете, 10 месеци им беше даден простор. Мораме да испорачаме правда. Бидејќи вие ако немате правда, вие не можете да се надевате на напредок во ниту една сфера во општеството, бидејќи да бидеме реални, резултатот на изборите не беше таков заради тоа што граѓаните беа задоволни, туку затоа што беа жестоко незадоволни од сето тоа што се случуваше. Ете се ајде тоа да го промениме. Ние гледавме дека по тоа што така ја почнавме емисијата за прочитав и во вашите вести дека е изготвено обвинението за убиецот кој што ја усмрти младата Фросина. Видовме зошто довело до тоа. Исто така тој нефункционален систем. 10 пати бил апсен, приведувано ништо. Мислам дека треба во тој момент на така многу посериозно да се сватат некои нешта. Но и да знаете една друга работа. Промена на систем треба да биде и индивидуална одговорност, бидејќи во првите 3 или 4 бидејќи сите сме дел од овој систем. Ја не сакам тука да се повикувам на граѓани, бидејќи граѓаните во овој демократски систем, во оваа демократија си гласаат и тие кои што ги водат институциите треба да ја преземат целата одговорност. Но замислете се какви парадокси се случуваат. Поминуваат 2 или 3 дена од најголемата трагедија во историјата на оваа држава. Се апси исто така собственик на клуб во Куманово кој што внесува пиротехника во клубот. Се апси одговорен на урбанизам во општина Маврово и Ростоше зашто мртов оден си наплаќа 13.000 евра мито. Значи се случува, замислете, трагедија, наместо да видат тие кои што имаат клубови, кафулиња и така натака, што тие усвои кои што не ги исполниле, дали може да ги исполнат за да работат, тие фаќаат, собираат маси и столици во камиончиња, се обидуваат да заобиколат одговорност. Не може. Добро, тогаш што не дава надеж дека ќе се промени нивната свест, бидејќи велите еве по најголемата трагедија, паралелно нели да трае деновите на жалост и додека се уште нели беше неколку дена по трагедијата се правеле уште одговорните на системот не ги цените по нивните зборови, по нивните дела. Само тоа. Дека мора да бидат на дело па да се освестат. Апсолутно. Очигледно место модуларни болници треба модуларни затвори да се прават. 34 да приведете во предистражна постапка, да се судрите со наркокартелите кои што несомнено ги имаше, со сите оние мафии кои што во изминатиот период едноставно беа санкционирани, дека е возможно во оваа држава да се апсати недопирливите и дека тоа ќе продолжи, дека е возможно институции да работат и да санкционираат функционери без разлика дали од сегашната или од било која политичка партија припаѓаат, дека е возможно секој во оваа држава кога ќе влезе во било која институција да добие чувство дека неговата држава се грижи за него. И гледаш првата борба што е? Оставка да дал министерот за внатрешни. Па чекај, најекспониран министерот за внатрешни, тој делува на терен. Тој дури делува луѓе што сега во негово време се поставиле, се гледа дека не извршиле работа или затаиле или не биле на нивото на задачата, тој ги трга, ги апси и се бараш одговорност од него. Тоа малце ми е фарсично. Значи, да видиш некој дека стварно не си ја врши работата или гледаш дека прави злоупотреби и големи проблеми, ај некако ќе сватам. Ама тој што ударно е во костец со тоа, да бараш баш по него да насочиш, малку ми е фарсично. Не, ама може би има и зошто. Може би многу работи кои што се случуваат за некој, за да некој не биде стасан од раката на одговорноста. Немојте тоа да го тргнувате на страна. Еве, јас сакам да отворам една друга теза. Денеска, извинете, само добро, во интерес на времето, бидејќи на крај на емисијата сме барем уште едно прашање имам до вас. На младата Фросина. Тоа е статус кој што многу кажува за состојбите во државата. Кој како пробал да злоупотреби, да. Апсолутно. Тоа е статус кој што многу кажува и затоа јас апелирам, јас го разбирам револтот и оправдане.
И граѓаните треба да го искажуваат работот на начин на кој што демократските инструменти им дозволуваат. Никој нема против оваа држава ни за но протести. да не дозвола да ги инструментализира некој да. И истите да ги тие злоупотреби. кои што го травматизира овој народ од шарената револуција Така и е. сите оние протести кои што не донесоа ништо. Кои што Некои не донесоа поети, до ваквите трагедии. Поети. Така, добро, ајде за крај уште едно прашање, барањето на лидерот на СДСМ Филипче за лидерска средба по несреќата во Кочани, потребно ли е заедничко обединување, ве би рекла, по оваа трагедија и во насока на следните чекори на државата по оваа незапамтена трагедија, ќе прифатите ли вие како власт да се организира една таква лидерска средба и дали воопшто е потребно? Па до сега на адресата во владата нема пристигнато никакво официјално барање или тоа каква идеја во каков формат го замислуваат ова сретнување на Кој би лидерите. учествувал? Кој би учествувал? Па добро, сега во владата се уште нема стигнато вакво барање. Секако секоја идеја која што е во насока на подобрување на системот или расветување на случајот ќе го прифатиме. Но од друга страна сакам да искоментирам и една друга актуелна тема која што се појави пред да влеземе во емисијата, тоа е Заеднички идејата на кандидат. Венко Филипче да имаме заеднички кандидат за локалните избори во Кочани. И тоа е на интенција овие луѓе кои што се одговорни за ваквите ситуации во системот да не вовлечат во калта во која што тие се наоѓаат, бидејќи голем дел од нив, Точно. ако има непристрасна истрага, ќе укаже дека во овие скандали се и директно инволвирани и директно одговорни. Кандидат на ВМРО ДПМН на локалните избори во Кочани ќе биде тој кој што има најголем рейтинг и тој кој што граѓаните ќе му дадат најголема доверба. Ваквите понуди за заедничко учество и заедничко вметнување во калта во која што ваквите луѓе се наоѓаат за нас не е прифатлива. Добро. Јас Како се вие ја скоментирав- коментирате да барањето за Па, лидерска беше- и еве беше мал- информацијата која сподели Стојановски за заеднички кандидат за градоначелник? Малку беше смешно, синоќа бев на еден подкаст и скоментирав дека е фарсично една држава се воведе во оној воена ситуација имавме во 2001, каде што тогаш се воведе таа игра нели со лидерска средба и тогаш беше релативно силна СДС, на исти нозе ВМРО ДПМН, имаше два силни албански блока и тоа израсна во некој своевиден формат на лидерска средба, двајца македонци власт опозиција, двајца албанци власт опозиција. Искрено, според мене тоа е девалвирање на собранието. Највисок орган во една држава не е владата, не е ни судството, е собранието, затоа што тоа се 120 луѓе без оглед Добро, дали сметате дека сите прашања треба да се решаваат таму и дека е излишно да се организираат лидерски средби? Како некој што е- Бидејќи, еве, како некој барем што има- изминатата година имавме неколку барања за лидерска како средба од некој што страна на има опозиција. легитимитет на 58 пратеници, ќе застане на некој што има легитимитет со 15 пратеници. А еден на еден треба да зборат. Второ, они да се договорат. Еве јас не сакам да се договорат. Дури ни премиерот кој има 4-5 пати, 10 пати поголем рейтинг, не ќе да се договора со некој, сакам низ процедура во собрание доди. Сакам 58 пратеници од ВМРО ДПМН да земат збор, сакам 15 од СДСМ да земат збор и да видиме тука што сакам да гледам јавна дебата. Не ќе затворени маси, пресконференции, микрофон. Второ, зашо ќе заседаваат на лидерска средба? Овој ќе прави некаков леверидж, ќе се ценка, не гонете, не апсете за да се спаси, а ние нема да ве напаѓаме, не сакам такви игри. Која е поентата на лидерската средба? Почитуваме закон, право и правна држава. Излези си, доби си, кој си сгреши, ќе си одговара. Тие можат индивидуално, ако имаат желба да се стретнат, Така, можат може секој ден да се преговара. среќаваат, Што доколку сакам, сакаат. но да го сведеме нивото на племенски водичи, да кажеме. Лидерската средба 2001, знаете ли зошто настана? Војна имавме, луѓе. Така, И добро. поентата беше да се спушти топка. Шо во земја држава членка на НАТО, држава која претендира да се интегрира во европско, во која држава има таков концепт лидерска средба? Шо е лидерска Така, средба? добро, Не може. сметате дека сите прашања треба да се решаваат на институционално ниво и во собрание. веројатно и така и треба да биде во собранието Апсолутно. како највисокото нели законодавно тело и Апсолутно. каде што ги собира сите пратеници, односно народни избраници кои што ги избрале граѓаните. Така е. Почитувани, ви истече времето за оваа емисија. Ви благодарам што не следевте и денеска. Останете со програмата на Канал 5 телевизија. Пријатно.